Комисијата за избори и верификација при ФФМ синоќа ги одби кандидатурите на Влатко Костов, Харалампије Хаџиристевски и на Вујадин Станојковиќ, бидејќи, како што тврди комисијата, не биле според прописите наведени во статутот на Федерацијата. Единствената прифатена кандидатура е онаа на Сашко Тасев, бидејќи Тасев ги исполнувал наведените прописи. Во трите решенија со кои се одбиваат трите кандидатури стои истото објаснување. Комисијата за избори и верификација ја одби кандидатурата на предложениот кандидат. Кандидатурата не е прифатена од причина што кандидатот не го исполнува посебниот услов за кандидат за претседател на Фудбалската федерација на Македонија, утврден со член 91 став 1 од статутот на ФФМ, велат од Комисијата за избори и верификација при ФФМ. Членот 91 од статутот на ФФМ нема ставови, а комисијата најверојатно се повикува на првиот пасус кој гласи: На предлог на надлежен орган на членките на ФФМ, претседателот на ФФМ го избира Генералното собрание од редот на делегатите на Генералното собрание во пропишана постапка согласно утврдените критериуми во овој статут. Понатаму во истиот член стои: за исполнетоста на критериумите на кандидатите за претседател одлучува Комисијата за избори и верификување. Право на жалба одбиените кандидати имаат во рок од 3 дена, односно најдоцна до недела, а кој ќе биде наследникот на Илчо Ѓоргиевски ќе се знае на собранието закажано за 1 септември.